терапевт. С что го лекувате, бе? Фрайсер. Фрай, лекарце. Абе, то е за антибиотици, бе. Сертификат ќе му дадете ли бе? Не бе, ово. Сак има бе? Дайте му сертификат. Тоа само мога да одам на вонка. Можеш бе? Дека му. На сека ле? Во Франција можеш, во Италија? Ја. И горе в кадица. Со тоа зелени сертификат. Да. Е, ба, тука може инжекција. Я да видим какво пише. Да да видим какво пише. Смена, ако може да разчепи.